Заради намалениот водостој во браната и ловчанка, водостопанското предпријатие Струмичко поле донесе одлука да ја стопира водата за наводнување на земјоделските површини во атарите на Иловица и Штука, а земјоделците да се приклучат на системот за наводнување од брана Турија. Ваквата одлука била донесена се со цел да се задржат минималните резерви со вода за водоснабдување на жителите од овој систем, на кој се приклучени домакинствата од 7 населени места. Најкритична точка е браната Иловица. Она има запремнено 414.000 кубни метри вода, а моментално се наваѓа 214.000 кубни метри вода, од кои има 45.000 кубни метри вода мртов простор, значи негде има околу 170.000 вода за користење. Затоа апелираме и затоа денес сме на ова место да ги информираме граѓаните и земјоделците дека по законот за води на ова критична точка може само вода да има за водокористење за пиење, а наводнувањето ако даде подобри услови хидролошката состојба во државата. Првиот човек на водостопанство подружница Струмичко поле ги замоли жителите на населените места од овој систем рационално да ја користат водата без да се полеваат градини, дворови и обработливи површини, се со цел да се избегне несакано сценарио, односно да има можни рестрикции за вода. Дневната потрошувачка на вода е 2000 кубни метра вода. 2000 кубни метра вода, од кој само како информација, во јули месец има вода преко филтер станицата испорачена за местното население, е потрошено 45.000 кубни метра вода, што е за 40% повеќе од најголемата потрошувачка што се измаља во минатиот период од кога е поставај филтер станиците. Георгиев истакна дека останатите брани се во добра кондиција со вода за наводнување на обработливите површини. Единствено вода за наводнување ќе нема од Иловчанка, за да има вода за пиење за населените места кои што се приклучени на системот од Иловачка брана.